Ниту еден член на општинските кризни штабови во општините од источниот регион каде што има позитивни на коронавирус не е тестиран. По Куманово и Чешиново Облешево се наметнува потребата од масовно тестирање на сите активисти кои работат на терен, вклучително и вработените во комуналните претпријатија, сметаат дел од градоначалниците. Требаше уште на самиот почеток да се организираат брзи тестирања, за да се откријат случаи на инфицирани лица со коронавирусот помеѓу граѓаните, значи, а поготово во оние општини каде што веќе имавме константно зголемување на бројката. Ова е многу важно, бидејќи најголем дел од лицата кои се членови на општинските кризни штабови се лица кои што имаат многу и чести контакти како со граѓаните во своите општини, така и со своите соработници. Градоначалникот на Штип со друг став, смета дека тестирањето нема да ги даде очекуваните резултати. Секогаш постои можност лицето да се инфицира и откако ќе добие негативен тест. Според него, најдобро е да се следат правилата на епидемиолозите. Секој оној кој што имал контакт со некој од заболените, тогаш мора да биде на тестирање и токму поради тоа епидемиолошките анализи кои што се прават се најпрецизни и најточни. Прва локална самоуправа која стави клуч на вратата е општина Чишиново Облешево. Поради контакти со градоначалникот кој е позитивен на вирусот, во изолација се сите 19 вработени, а жителите своите проблеми и предмети ги решаваат во Кочани.